Независниот синдикат на полицијата утре излегува на протест. Ќе ја блокираат раскрсницата кај Мавровка и ќе продолжат пред Судскиот совет. Бараат да се почитува законот и зголемувањето од 30% на платите во полицијата да се додаде на основицата која треба да е иста со минималната плата од 24.400 денари. Велат, ова сака да се изигра, па заедно со зголемувањето основната плата на полицајците да е околу 25.000 денари. Утре, овдека позади, на раскрсницата Мавровка, ќе одржиме еден голем полициски протест на кој што ќе имаме присутни и колеги од балканските држави да ни дадат поддршка, да им упатиме порака на судиите да не се играат со законот, затоа што законот за полицијата не може да важи само кога треба полицајците да се казнуваат и мора да важи како и за сите други граѓани во државата. Од тука ќе започнеме во 12 часот, а ќе завршиме пред Судскиот совет некаде околу 13 часот, каде што ќе им порачаме дека малку им се и тие 2% доверба. Поднале претставка против четири судии, двајца од Основниот граѓански суд во Скопје и двајца од апелација, и бараат и нивно иземање. Тврдат биле на советување во МВР и не можат да бидат непристрасни во судењето. Сметаме дека сакаат да ја променат судската пракса која што ја имаме во апелационите судови во Гостивар и во Битола, а тоа е платата на полициските службеници е составена од основна плата и зголемување од 20, односно 30%. Основната плата во државата мора да е минималната плата на државата и тоа е веќе потврдено, како што ви кажав, од основните судови и од апелационите во Битола и во Гостивар, и тоа мора да е така и во Скопје. Очекуваат масовност на протестот, се извинуваат на граѓаните, зашто раскрсницата кај Мавровка ќе биде блокирана од 12 до 12:30 часот.